Од Вашингтон е ТВ журналот на гласот на Америка на македонски јазик Newsflash. Јас сум Лилица Китановска. Денес во Њујорк продолжуваат разговорите за името. За прв пат преговарач од македонска страна е амбасадорот Зоран Јолевски, а средбата започнува во 8 часот македонско време. А овде во Вашингтон американските законодавци започнаа работа на усогласување на двете верзии на планот за стимулирање на економијата. Представничкиот дом усвои една верзија, Сенатот синоќа усвои друга, а председателот сака усогласената верзија да биде на негова маса до 16 февруари, за да започне извлекувањето на економијата од рецесија. А во меѓувреме, секретарот за финансии Тимоти Гајтнер го образложи планот како тоа ќе биде сторено. По многу часови партиска дебата, Американскиот сенат со тесно мнозинство го усвои најголемиот предлог закон во американската историја за прекин на рецесијата. The ayes are 61, the nays are 37. HR1 as amended passes. Председателот Обама ја доби веста додека беше на собир во Форт Мајерс во Флорида, каде го поздрави потегот, но кажа оти престои уште работа за документот да стане закон. Председателот вели дека планот треба да генерира околу 4 милиони работни места и дека сака работата да биде завршена за време на викендот. Верувам во надеж, рече тој, но верувам и во акција. Не можеме да се дозволиме да се губи време на партиски препукувања и идеи кои всушност не донесоа до ова. А еве како администрацијата планира да ја употреби преостанатата половина 700 милиарди долари кои минатата година беа одобрени од Конгресот за спасување на банките. Секретарот за финансии Тимоти Гајтнер: веруваме дека оваа програма треба на крајот да обезбеди до 1 трилион долари финансиски капацитет. Планираме да ја започнеме со околу 500 милиарди и зависно од тоа како се развиваат работите, можеме потоа да ја прошириме базата. И покрај ревидираниот пакет за спасување на банките и усвојувањето на предлог планот за стимулирање на економијата, вредноста на акциите на Wall Street нагло падна заради големата сомничавост дека владата има способност да го обнови финансиското здравје на земјата. А од другите вести, рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров денес во Москва на новинарите им кажа дека Русија може да ги зголеми пратките за снабдување на НАТО силите во Авганистан. Заменик помошникот државен секретар на САД Патрик Мун е во Москва на дводневни разговори, а посетата доаѓа откако Киргистан кажа дека ќе го прекине приодот до американската база Манас, од која во моментов се снабдуваат американските и силите на НАТО во Авганистан. Киргистан сака да ја затвори базата затоа што САД одбиле да платат повеќе за кирија. Израелскиот министер за надворешни работи Ципи Ливни и опозициониот лидер Бенџамин Нетањаху тврдат дека победиле на парламентарните избори во земјата. Со 99% од преброените гласови, центристичката партија на Ливни води пред партијата на Нетањаху за само едно место. Ниедна партија нема мнозинство. Ова ја стави државата во свој виден хаос. Каква ќе биде политичката разврска, останува да се види. Американскиот секретар за одбрана Роберт Гејтс му нареди на Пентагон да ја ревидира политиката за забрана на медиумски фотографии при доаѓањето на ковчези со загинати американски војници во САД. Гејтс на новинарите им кажа дека колку повеќе почит, толку подобро се разбира, откако ќе биде одговорено на потребите и барањата на семејствата на загинатите. Телата на загинатите војници од Ирак и Авганистан во САД доаѓаат преку базата во Довер, Делавер, каде им се приредува куса церемонија без присуство на медиуми. Најмалку 8 лица загинале во силно торнадо што синоќа го погоди малиот град Лоун Гроув во американската држава Оклахома. Властите велат дека најмалку 14 други лица се повредени во невремето во градот, што е на 144 километри јужно од главниот град Оклахома Сити. Локалните весници пишуваат за 15 потврдени смртни случаи. Уништени се при тоа десетици куќи и околу 10.000 жители се без струја. Американска компанија откри остатоци на еден од најважните бродови од британската морнаричка историја, Виктори, што потона некаде во Ла-Манш во 1744 година, со 1000 луѓе на него и најверојатно со околу 4 тони злато.
Судбината на Виктори беше загатка за многу историчари и ловци на богатство со векови. Во 1744 бродот потонал некаде на Ла-Манш заедно со околу 1000 луѓе и богатство. Не се случува често да исчезне брод и никој да не знае што се случило со него. Грег Стем и неговиот тим од Odyssey Marine Exploration ја решиле мистеријата. Oh my God. Oh, that's a cannon, what? Thing's big. Very big. Тие откриле 2 бронзани топови од бродот, што потврдило дека станува збор за Виктори. Нивната работа била снимана од Discovery Channel со седиште во САД. Не може да сфатите колку е голем додека е на вода. Знаете само дека е голем, но тоа треба да се види. Тимот го направи откритието на речиси 100 километри од местото каде се верувало дека бродот потонал. Дури членовите на тимот се возбудени од откритието. И се надеваат дека ќе најдат повеќе. Том Детвайлер е менаџер на проектот. Богатството е, се разбира, она што го бараме. Мора да си ги платиме сметките. Тимот истражувачи нашол документација што покажува дека бродот носел 4 тони злато, што тие веруваат дека може да чини повеќе од 1 милиарда долари. Но британската влада вели дека бродот и се на него е нејзино. Компанијата се надева дека ќе постигне договор со Британија во замена за извлекување на бродот од дното. Не го правиме тоа бесплатно. Се надеваме дека ќе ни ги платат дневните трошоци и би сакале да го поделиме богатството. А нивните трошоци се големи. $35,000 на ден. Процесот на извлекување може да трае 1 година. За сега, екипажот на Одиси ужива во славата. Историски ова може да биде едно од најголемите откритија, вели Том Детвайлер, но за сега Одиси локацијата ја чува како најголема тајна. И тоа беше се за ова емисија Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. До гледање.